Позелени Оризарска река, реа се шири од неа, рибите побелеа, велат жители на кочанското село Грдовци, сомневајќи се дека во реката се пуштени некакви отровни материи. Реагираат на поморот на риби, стравуваат за околината, нивното здравје, прашувајќи се што ориз ќе никне на нивите со ваква вода. Имам оризи нагоре, 6 декара сеам, отидов по вода и гледам риби од оваа умрена, помали има, мреат, рипат по водата. Па од оваа вода и оризите нема да никнат, тоа на цолка ќе му наштете на оризо да посееме. И досега Оризарска река била загадувана, но не како сега. Жителите бараат надлежните да излезат на терен. Ја мислам дека помор има на риби цела река, Оризарска река. Треба да се преземат некои мерки да се види виновникот. Не може ова вака да биде више. Оризарска река се слева во Брегалница. Од оваа река се наводнува Оризарско и цело Кочанско поле, како и дел од оризовите површини во Облешево.